Партија ИТЕ експресно одговори на најавите на вреди за формирање на така наречена Албанска академија на науките и уметностите. За експертите идејата за паралелна академија е неодржлива. Според вице-премиерот Изет Меджити, немало ниту еден вработен албанец во Ману, со што го оправдува најавеното формирање на Албанска академија на науките и уметностите. Лидерите на коалициониот партнер во власта Вреди, синоќа најавија општинско финансирање на Сдруженијето и активности со цел да се оформи академија како јавна установа. Според Меджити, за поздравување било барањето на албанците да бидат вклучени во научното академско истражување, но на новинарско прашање зошто да не бидат дел од државна таа академија, вели дека Ману треба да ги отвори вратите. Што не може да бидат тие дел од државната академија за науки и уметности од Ману? Може би тоа ќе биде решение, но и Ману треба да ги отвори вратите. Ја реторично прашање ќе поставам, зошто во Ману нема ни еден вработен албанец? Значи, 2024 година. Дали втората заедница нема луѓе за Ману, немаат... Не сака да се занимаваат. Значи, ова е предизвик, отвараме прашањето и заедно треба да најдеме решение. За разлика од тврдењето на Меджити, во Ману има академици албанци кои се редовни, но и дописни членови како во Оделението за обштествени науки и во Оделението за технички науки. Дел од академиците со кои контактиравме, вела дека иако не знаат дали и која е точната намера околу паралелна академија која се најавува, сметаа дека не е добро да се оди кон етнонационализам. Академик Владо Камбовски за Канал 5 вели дека е невозможна идејата за две национални академии, нешто што е непознато за ниту една држава. Во секоја држава постои само една национална академија на науките и уметностите. Јас не знам држава во која постојат две национални академии на науките и уметностите. А има академии за медицински академии, ликовни академии и други, кои немаат карактер на национални академии, така што не знам што е идејата воопшто. Ако идејата да се прават две национални академии на науките и уметностите, тоа е несправедлива идеја, невозможна. По најавите на Вреди реагира и дел од партиите, од владеачката ВМРО ДПМН. Вела дека Македонската академија на науките и уметностите е единствената институција која обединува македонската научна мисла и во нејзиниот состав има научници од различни етнички заедници. Како критериум за членство во Академијата на науките не може да биде етничка или политичка припадност, туку научните достигнувања и придонесот во општеството. Науката не е нешто кое треба и може да се политизира и етнизира, велат од ВМРО ДПМН, а од ДУИ пак велат во обид да покаже некакви резултати и да го запре слободниот пат кој ја понижува нацијата. Вленија основа Академијата на науките и уметностите која ќе ја финансираат, замислете, општините е единствен случај во светот, академско мало. Наместо, како што велат од ДУИ, да создадат простор за правична застапеност во Ману. Науката не смее да се политизира, ниту пак да се етницира. Таа има своја генеза и континуитет. Ваквите обиди и идеи се резултат на постизборен популизам, вели лидерот на ЗНАМ Максим Димитриевски во однос на иницијативата на Вреди. Во Македонија постои Ману како една и единствена академија која им припаѓа на сите и никаков паралелизам не е дозволен. Партнерите во власта од Влен е потребно да се свртат кон економски раст и развој на државата, подобар живот на сите граѓани во Македонија и суштинска заложба во сузбивање на криминалот и корупцијата, вклучувајќи и политичката корупција. Затоа е потребна и понуда на кадри со чисто минато, без криминал и опашки, вели лидерот на ЗНАМ Димитриевски. Владината коалиција е стабилна, имаме различни ставови за некои теми, но имаме капацитет за разговори. Изјави денеска министерот Меджити, коментирајќи и околу несогласувањата за балансерот. Прво, значи, од 90-те до сега немала постабилна коалиција, 78 пратеници со тенденција да преминат 80, да има две третини, не се случило никогаш во историјата на државата. А тоа во владината коалиција, ние сме заедно, но не сме исти. Но имаме капацитет да разговараме, преговараме, да најдеме компромисни решени и да одиме напред. Мислам, во однос на балансерот, или тоа што го кажа министерот Минчев,
Ја, мислам дека не е во склоп со законот. Во законот точно вели дека правичната застапеност треба да биде по принципиалната застапеност на населението, на попола. Не вели таму на резидентно или нерезидентно. Чествувањето на 2 август, денот на Републиката, ќе се одбележи под слоганот «Борбата трае». Централната манифестација, како и секоја година, ќе се одржи во Крушево на местноста Гумење на Мечкин Камен, каде што ќе се обрати премиерот Христијан Мицкоски. Председателката Гордана Силјановска-Давкова ќе го посети манастирот Свети Прохор Пчински и ќе има свое обраќање на Пелинце. Председателот на собранието Афрем Гаши ќе положи свежо цвеќе пред споменикот на председателот на Президиумот на АСНОМ Методи Андонов Чинто на Штатот Македонија и ќе има свое обраќање на манифестацијата што ќе се одржи пред зградата на собранието. Со слоганот «Борбата трае», сакаме да ја пренесеме пораката дека стремежот за напредок, слобода и благосостојба на нашата држава продолжува, подпирајќи се на историските основи и борбата на нашите предци, информираат од владата. Ке има ли нова повисока цена на парното, ке се знае утре. Дел од компаниите веќе побарале цени двојно повисоки од сегашните. За ова Сандра Спасовска. Каква цена за парно грејење ќе плаќаат граѓаните во престојната грејна сезона ќе се знае утре. Според информациите, најголем дел од компаниите побарале зголемување на цената дури и до 50%, додека дел од нив се и со барање за намалување на цената, како и само производство и енергетика. Дополнително, оваа грејна сезона ќе биде без субвенции, но од друга страна, цената на гасот годинава е пониска од претходната, велат од регулаторна. Сепак, што ќе покажат анализите на регулаторната комисија ќе се знае утре. Она што е клучно да се напомене е дека просечната цена на гасот годинава во споредба со претходната е значајно пониска, но од друга страна, оваа грејна сезона нема да има субвенции, велат од регулаторна. Во меѓувреме, главната цевка за парно на мостот Беласица, која беше уништена во ланскиот пожар кој го зафати мостот, се уште не е поставена. Државната и сама цевката требаше да ја замени минатата сезона, но тоа се уште не е направено. Канал 5 беше во обиколка на мостот, а на него стојат само држачите за цевката. Еден од предизвиците за системот за централно грејење во Скопје и натаму е поставувањето на новата топловодна цевка на мостот Беласица. Во моментов како алтернатива се користи цевководот на железничкиот мост, но тоа е со намален капацитет. Па доколку дојде до зима во која ќе имаме денови со многу ниски температури под нулата, можно е Скопјани да останат со млаки радиатори. Прашавме и во ЕСМ, докаде се со активностите на терен, кога се очекува цевководот да биде поставен, но одговор на нашите прашања не добивме. Во Скопје, на системот за парно грејење се приклучени над 60.000 домакинства. 90% од Скопјани добиваат парно од државната ЕСМ, која обединува три фирми керки со снабдување, производство и дистрибуција на топлинска енергија. Исто така, тука е и топланата Скопје Север и енергетика. Ги завршуваме тука вестите, имајте убава вечер.